po imetu na Gospod.
Господине, не моравте да доаѓате. Да ме повикавте, ке дојдев јас. Господине, ги проверивме снимките, но нема ништо ново, исто како и претходните. Ерден. Ве слушам, господине. Ерден, имаме документи, што треба да ги испратиме во илјадници центри на светот. Секако, господине, дајте ми ги адресите. Белата куќа, Пентагон, кабина на лордовите, со глава на Кремљ во Русија, па се до сите политички единици. ЦИА, ФБИ, МОСАД, до сите светски тајни служби. Потоа до сите светски медиуми, почнувајќи од Америка, Европа, Азија, Кина, до секого. Истовремено до секого. Истовремено. Добро, но ќе може ли да ја знам содржината? Ке ги дешифрирам системите на сите крвави раце кои што играат и го уништуваат светот. Нема да можеме да го направиме тоа. Што значи не можеме? Има систем на мрежа кој ги контролира сите системи за комуникација. Сите пораки, телефонски разговори, интернет комуникации се проверувани од таа страна. Мрежава работи како речник што ги фаќа сите скриени пораки, кои сакаат да бидат префрлени. Штом ги испратиме овие документи, системот ќе ги филтрира зборовите. И ќе бидат отфрлени сите информации што ние би сакале да бидат дешифрирани. Ме разбирате ли, господине? Нема да можеме. Не ми зборувај за негативности. Кажи ми, како да направиме? Нема начин за ова. Тие го создадоа системот. Тогаш ние ќе им влеземе во системот. Каде име центарот на овие? Ги има неколку во светот. Но сите се многу заштитени. Кој според тебе е најлесен за влегување во системот? Египет. Но и за таму ќе ни бидат потребни луѓе со кои ќе можеме да стапиме во контакт околу мрежата. Ке го овозможам тоа? Имате ли луѓе таму? Самиот ќе влезам. Господине, ова е невозможно. Да не имаше поважна работа од ова. Се залиновам со цела организација. Е, камо да можев да бидам самостоен како тебе? Ќе видеш какви филмови ќе снимам специално за тебе. Штом сакаш да снимаш филм, првен ти треба сценарио. Сценариото ми е во глава. Не готувам со никого. Ќе ми го украдат. А дали имаш добри актери? Колку што не сакам. А како ти се вика филмот? Имам некоја идеја, но... Види. Мора да биде впечатливо. Единаисти септември. Дали е тоа умно впечатливо? Убаво. Втор дел.
Пак ќе заспиеш на каучот, сопругу. Па повторно ќе те заболи вратот. Што да правам без жена? Не сакам да ги спуштам нозете на кетјаба. Ги земали лековите? Ги земав, жено, ги земав. Јас ке одам да одморам. Не оди на тавав без мене, се вознемирувам кога те нема тука до мене. Ако не, ке му кажам на пола дека си се разболел, да знаеш. Добро, бе, жено, добро. Да не сакаш нешто? Имаше листи пенкало на масичката во собата. Ако не ти е тешко да ме ги донесеш, те мало. Ме интересира што ќе пишуваш. Ке ти го покажам, откако ќе го напишам. Тогаш ќе го прочиташ. Ќе ви ги спратам вам. Во Ретердем. Ги наоѓам слабите точки на територијата. Прави што можеш. Најди ми го влезниот клуч на територијата пред да полетам. Правам се што можам, господине. Немам што да направам, господине Хаке. Само ви објаснувам. Изгледа вам не можам да ви објаснам. Мора да ми договорите средба со Фехми преку нотар во врска со наследството и Вахиб Казузаде. Ви повторувам дека ова не е можно. Истото важи за Джахидли? Да, и двајцата се во куќен притвор. Мора да ги почитуваат истите правила. Добро, како ќе ми гарантирате дека Джахид нема ништо да му стори? Беше пријател на Пола Талендар. Демек почина Пола Талендар. Планираше да си го продолжи животот во храм. Во храмот те примија. Мене ми простија. Потоа се пукаше во тој дел. Се спасивте само ти и господинот. Сега господинот ќе излезе од кома и ние ќе бидеме ослободени, а? Много е просто. Тогаш ти кажи ја вистината. Пола Талендар не е мртов. Со операцијата која изврши, ти ме зазеде мене. Тебе те постави како мој чувар. Полат, ево некаков договор со татко ми. Сака нешто во замена. Во замена за мене. На крајот, некој од нас ќе биде убиен. Јас или татко ми? Двајцата наеднаш. Ваков беше и порано, или имагинацијата ја должиш на едногодишната самостојност? Да видиме во каква состојба ти ќе бидеш последна година. А јас не сум сам. Како можеш да бидеш толку смирен? Колку што знам јас, образовани луѓе како тебе не би седеле напразно затворени на ова место. Што прават? Прават под 300-400 секови на ден. Копаат тунел со лажица. Прават оружје од четка за заби. Што знам, прават? Прават се и се што за да избегаат од местото. Ти што правиш? Се молиш господинот Роналд да излезе од кома. Јас имам еден план.
ископав еден тунел. Набргу ќе се спасиме од овде. Сваќам дека немаме друго решение освен господинот да се спаси. Клучот за влезот? Да, господине. Вработените влегуваат во себе центарот единствено со отпечатоци од прсти и пасворди. Отпечатоците можете да ги земете со ваши методи. Но за пасвордот вработениот ќе мора да проговори. Каде можеме да го најдеме човеков? Вработените посетувале пустински забави кои не биле забележливи кога се надворат територијата. Дали знаеме нешто повеќе за човеков? За сега тоа е се што знаеме. Кога ќе стигнете на територијата, од кого ќе го сместете USB-то системот, ќе побара уште една шифра од вас. Ќе се обидам да ја пробијам. Доколку биде се во ред, имаме само 3 минути да ги префрлиме документите. Од кого ќе помине времето, територијата ќе се претвори во кутија. Системот ќе почне менува. Ќе мора да ми верувате. Не знам какви опасности ќе ве чекаат. Освен овие што досега ви ги кажав. Добро, Ердем. Благодарам. Ајде, ајде, стани. Нема работа од тебе. Натре. Со кого зборуваш бе ти? Со кого? Од кое племе си ти? А? Кажи. Од кое племе си ти?
ти се слободно. Тоа што се случува во Вегас останува во Вегас. Отвори си го лицето. Чекај да се расположим уште малку. Ќе се расположиш, том се напиеш. Разбира, ти нема да си го отвориш лицето. Јас ќе ти го отворам. Ќе си го отворам јас. Што се случува? Бегајте, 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 бегајте побрзо тука. Полат. Што се случува? Кажи ми ја шифрата. Која шифра? Ова е доволно за мене. Што ти се случи на тебе? Бега, бега! Патете го! А! Чадорот има повредени, помогнете им. Кокумина се. Се го, несете го дома. Кокумина се. Има многу повредени, има многу крв. Напад во чадорот, соберете се.
каде ти е картичката за влез. Чадор, слушна ли? Слушнав. Се надевам дека нема да дојдат до тука. Што работа имаш ти на територијала? И јас сватив дека сгрешив во моментов. Морам да те убијам. Слушате ли, господине? Внатре ли сте? Ме слушате ли? Товар ли сте? Внатре сум, Ерден. А, мило ми е што ви го слушнав гласот. Сега поминете го блокот Б. Ке видите скали по 15 метри. Господине, дали зедовте шифрата со помош на отпечаток? Да. Кој од вас е повреден? Господине, што се случува? Снема струја, Ердем. Тогаш немаме што да правиме повеќе. Внатре има некакво светло. Во собата на системот секогаш има светла, но за жал пристапот до собата е невозможен. Господине, треба да што побргу да излезете. Јачина. Ме слушате ли, господине? Господине. Ме слушате ли? Господине, ме слушате ли? Пробија шифрата.
ден. Ја пробив шифрата, господине. Почна одбројувањето. Имате само 3 минути. Не може така, глупаку. Тргнете се. Сите потатоци. Ке се активира само уништување. Мора да излезете од таму. Ветивте дека ќе ги тргнете вашите крвави раце од оваа земја. Но не стоевте на зборот. Ја расипувам играта, која ја почнавте пред точно 13 години. Светот нема повеќе да биде ваша сцена. Ниту еден валкан договор, ниту еден валкан пазаролак нема да остане меѓу вас. Ќе ви го уништам системот кој што е распослан како пајакова мрежа низ целиот свет. Се заколнав дека ќе ви ја расипам играта. Ќе ви го срушам светот над вашите глави.
Имаме многу голем проблем, господине. Имавме напад на системот. Кој? Ќе ви го уништам системот кој што е распослан како бајакова мрежа низ целиот свет. Се заколнав дека ќе ви ја расипам играта. Ќе ви го срушам светот над вашите глави. Пола Талемдар. Седи, не се приближувајте. Немојте. Ебола. Посакувам да беше мртов Пола Талемдар. Ми ги слуши сите планови. Не можам ни да предпоставам што ќе се случи. Би напишав што ќе се случи од сега понатаму. Што мислиш околу воскреснувањето на Пола Талемдар, Британи? Се шегуваш ли? Ато и јави се веќе.